Чиста и уредна Струмица, како што му доликува на еден модерен европски град, е меѓу приоритетите на општината и градоначалникот Зоран Заев. Така е било и ќе биде понатаму. Токму поради ова, а и покрај континуираните активности, до крајот на овој месец, општина Струмица ќе ја спроведе акцијата „Чиста и уредна средина“. Целта на акцијата е да се исчистат јавните површини во градот, дворните места на домаќинствата и површините пред стамбените згради. Акцијата ќе стартува во недела на 15 јуни, а ќе се спроведе и во неделите на 22 и 29 јуни. Во акцијата се вклучени Општинскиот сервис „Систем 48“ и Јавното претпријатие за комунални дејности „Комуналец“, Одделението за заштита на животната средина при Општина Струмица и секако најважни учесници ќе бидат граѓаните. За да може акцијата успешно да се спроведе, градот ќе биде поделен на три реони. Во првиот реон, акцијата ќе се спроведе во недела и ќе ги опфати граѓаните чиј што отпад се подига во среда и сабота, а почнува од улицата „Ѓуро Салај“, кај спортската сала, населбите Карпош и Чифлик и завршува со улицата „Кирил и Методи“. Расчистувањето на јавните површини ќе се одвива на следните локации: тротоарите на улиците „Ѓуро Салај“ и „11 октомври“, игралиштето на улицата „22 декември“ и поројот „Васил Главинов“. Собирното место за првиот реон ќе биде пред градинката на улица „Ѓуро Салај“ од 8 до 16 часот. Почитувани граѓани, апелираме до вас масовно и активно да се вклучите во акцијата, на тој начин што отпадот од вашите дворни места и подромски простории треба само да го соберете и оставите пред вашите домови. Потоа да се јавите во „Систем 48“ на бесплатниот телефонски број 0800 1 48 48, за да може вработените во „Комуналец“ да го соберат отпадот. Во акцијата ќе се собира домаќински и капаст отпад, но не и градежен шут. Во чистењето на јавните површини во градот ќе бидат вклучени вработените во работната единица „Чистота“ при ЈПКД „Комуналец“, Младинскиот совет и местните заедници. Ајде заедно и масовно да се вклучиме во акцијата „Чиста и уредна средина“ и да потврдиме дека навистина сакаме да живееме во чиста и убава Струмица. Се надеваме дека во недела ќе имаме убаво време, што е важно за спроведување на акцијата, но во случај на пообилни врнежи од дожд, акцијата ќе биде одложена. Благодарам.